Евроамбасадорот Дейвид Гир без директна осуда кон бугарскиот пратеник Костадин Костадинов за провокациите искажани кон Македонија и Македонците среде Скопје. Запрашан за коментар околу зборовите на Костадинов, не сакаше да се осврне на кажаното, само порача дека политичарите имале одговорност да работат за подобри односи меѓу двете држави. I think it's important that relations between Bulgaria and North Macedonia Мислам дека е многу важно односите помеѓу нашата држава и Бугарија да се подобруваат, а тоа се докажува и со отворањето на новиот културен центар во петокот. Исто така е многу важно сите лидери, сите политичари да имаат меѓусебна почит, а и одговорност за да работат кон развој на односите помеѓу овие две држави, што е од сечив интерес. Костадинов на отворањето на Бугарскиот културно-информативен центар во Скопје ни повтори дека Македонија и Бугарија биле две држави кои требале да бидат една. Нека не бъдем лицемери. Аз не ви карам вас да се чувствате българи. Така, така ли е? Така е. От своя страна, не ни карайте и ние да изкривяваме истината и да лъжем. Няма да лъжем. Аз ще ви кажа още веднъж. Да, България и Македония са две държави, които трябва да бъдат една. И моето виждане е, че две държави са, да, един народ, който трябва да бъде от Черно море до Охридското езеро. Това ви го казвам. Покрај ова, Костадинов не убедуваше дека сме имале иста заедничка историја, но без за тоа да наведе никаков факт. Тврдејќи дека сме биле ист народ, не сакаше да биде наречен Македонец. Македонските власти за овие провокации испратија само писмена осуда, но не и протестна нота, иако јасно во изјавите на бугарскиот пратеник и лидер на партијата Преродба можеме да видиме територијални претензии кон Македонија. Помалку е чудно зашто сега изостана протестна нота која беше испратена, кога исти ставови Костадинов искажа во бугарскиот парламент пред неколку месеци.